Пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Миле Левков обвини дека првиот вице-премиер Артан Груби префрлал пари на фирмата на ИТЦ Травел, собственост на неговиот брат Ветон Груби, зашто на собраниската говорница покажуваше документ преземен од отворени финансии. Иако Левков побарал на седницата да присуствува јавниот обвинител за да му го постави нему ова прашање, тој не дојде, па затоа прашањето и го постави на вице-премиерката за добри практики Славица Грковска, дали била запознаена за овој случај на судирни интереси. Владата на Република Македонија, поточно директно од Министерството со кое што раководи Артан Груби, оној кој што се подпишува како прв вице-премиер, се префрлани парични средства директно на неговиот брат Ветон Груби. Си од изводите од јавни финансии јасно се гледа текот на средства како од владата завршуваат во фирмата ЕТЦ Травел, собственост на братот на Артан Груби или првиот вице-премиер. Но наместо Грковска на говорницата излезе токму Груби. Вели дека за сето што е изнесено против него побарал извинување, но бидејќи не добил, рече дека веќе има поднесено тужба за клевета. Значи поднесов веќе тужба, да се видиме на суд, за сето тоа што го зборува, за сето тоа што го клевети, и ке се видиме, ке си ги соочиме фактите, вклучително и за ова што го зборува. Тоа веќе го објаснив на јавноста во едно интервју. Ако сакате ќе ви го објаснам и вас, значи истото што го има добивано сите фирми во државата за време на пандемијата, беа субвенции од страна на буџетот на државата за сите компании за времето кога не работа, нели ги субвенциониравме. Левков на денешните пратенички прашања побара да се отвори и истрага за надзорот на изградбата на коридорите 8 и 10Д, вреден 22 милиони евра. На ова премиерот Ковачевски одговори дека договорот за надзор е склучен по сите процедури и законски регулативи и проектот треба да продолжи и да биде изграден во рокот кој што е предвиден.